Дечињата од детската градинка Димче Мирче веќе 4 дена активно се запознаваат со своите права и обврски. Сите активности во овој период се реализираат во насока на одбележување на детската недела. Спортски активности, екоработилници, усовршување на уметнички вештини. Ова е само дел од сеона што во текот на оваа недела работеат децата во Велешката градинка. Изработија и беџови и флаери, кои при денешната прошетка низ градот им ги поделија на возрастните. Течињата преку детската недела ги учат своите права, исто така и своите обврски. Значи, секој дете има свое право, меѓутоа на тоа право следствено е и неговата обврска. Цела оваа недела, детскава недела, секој ден, значи имаме различни активности, од, може да се каже од и различниот домен на нивниот раст и развој, и сакаме да ги научиме децата дека треба сите да имаат еднакви права и еднакви можности за правилен раст и развој. Право на дом и семејство, право на љубов, разбирање, почитување, право на здрава храна и животна средина. Ова се само дел од детските права, но најмалите, во рамки на одбележувањето на неделата на детето, учат дека имаат и своји обврски. Македонија како земја членка на Обединетите нации е потписник на Конвенцијата за правата на детето. Децето на овој начин се запознаваат дека всушност е едно од најзначајните карики во општеството, ги запознаваат своите основни права, кои ќе ги прашате кое е нивно право, најнапред ќе ви кажат дека имаат право да бидат среќни деца, и ќе ги чуете и нив самите дека со основните права од универзалната конвенција, независно од возраста, секој од децата може да наброи 2-3 од нив. И е важно затоа што на тој начин децата се запознаваат со себе си, стануваат свесни за себе си и значењето во општеството. Првата полна недела во месец октомври во сите земји членки на Обединетите нации се одбележува како детска недела. Во Македонија, Сојузот за грижи и воспитување на децата и Министерството за труд и социјална политика со низа активности одбележуваат детската недела под мотото «Детски права за наше детство».